Го следите најновото саботно издание на регионалните вести. Несекојдневна случка во дворот Штала во близина на Тетово. Усмртен е волк кој претходно задавил неколку овци. Предупредуваме дека прилогот содржи снимки кои можат да ве вознемират. Одгледувачот на овци Осман Исмани заедно со братот и уште еден човек утринава во дворот од нивната штала на потегот помеѓу Тетово и Порој успеале да усмртат волк кој неколку минути претходно задавил шест овци. Браќата дошле да работат во дворот од шталата заедно со муштерија кој купувал овца за курбан. Тогаш го забележале волкот пошто тројцата го обколиле и со лопати вели го усмртиле. Ставамо курбани овие дана, празник. И што останале курбаните ги донели кај штала. Знамо дека има волк, се жалят луѓето еден дан, пре месец дена на еден мотепали 30. Кажуваат кочиња, пре 5-6 дена на еден овде у Дреновец му тепали 7 комада. И ми, ај, кочињата нас у планина, курбаните смо ги донели доле и за продали и други дани ги затвараме, идемо дома. Сабајле да иземамо пак да излагамо на пазар, кога доаѓам, видим волкот 4 комада ги тепаше, фаќа четврта ги трча овците по штала на двор ми. Ја едва ги затварам вратите, го затварам волкот у штала и нема кај да излага. Пак волкот по една рупа од шталата излагал на двор. Шталата со жица све, не може кај да излага волкот. Ја и брат и еден миштерија ме носише кај пазарот, ги чека курбаните и ја. Братот дојде пре од мене ми со јега. Тројца ми со лопата, он ово и лопатите две ги сломи леве лопатата. Лопатата е скршени со вила, ау и успели ми смо га тепали волкот. Изминативе месеци, најверојатно истиот волк усмртувал овци и друг вид добиток, па со тој им нанесувал материални штети на овчарите во близина, вели Осман. Волк прави штета, лани чујам му лурешок правил штета у Слатина, али еве шансата му дојде денеска. Ми ова и држава сега треба да дава. Држава каже од мечка. Сега не се знае од кога да се бранимо ми. Или од волкот, или од мечка. Али среќа сум имал, нисам имал многу штета, 6-7 комада. Да не смо стигли на време, 8-10 курбани би ишли, а тие курбани некои били продадени. И што да кажеш на луѓите чекат? Ајде што да праиш, тој беше. Али среќа нисмо прошли со многу штета, 6-7 комада. Невообичаено е тоа што волкот успеа да стигне до шталата на семејството Османи, која се наоѓа во поле, односно помеѓу Тетово и Порој, покрај железничката пруга. Во јавните градинки во Гостивар нема доволно место да се примат сите деца чии родители поднеле барање. Годинава над 100 дечиња останаа незапишани. Надлежните се децидни дека на Гостивар му треба уште една детска градинка. Јавните градинки во Гостивар се преполни, капацитетот е надминат, а над 100 дечиња останаа незапишани. Родителите, како и предходните години, покажуваат огромен интерес да ги запишат своите деца, но во градинките нема доволно места за сите. Во нашата институција заинтересираност од страна на родителите е многу голема. Значи, листата на чекање ни беше од 312 родители, од кои што како институција успеавме да ги згрижиме 200 дечиња, од кои 94 се македончиња и 96 албанчиња, 10 турчиња и за ромите ја чекаме бројката која што ни е дадена од страна на Министерство, 25 деца. Значи, имаме проблем со децата што ни се родени 2012 година. Тие не може да се згрижат во нашата институција, затоа што групите реално се преполни. Има по 36 деца во групи без проектот инклузија на деца роми. Бројката на дечиња пак запишани од лани кои продолжуваат со градинка и годинава е 518. Со новите 200 вкупно достигнуваат до 718 деца во трите објекти на градинките: Пролет, Цветови и Пчелка. За да може да се задоволат потребите и барањата на родителите, на Гостивар му е потребна уште една градинка. Значи, ние и покрај тоа што лани се отвори еден објект во Индустријско, во Интернатор, значи, тука се капацитетот беше 120 деца, надминат е, во моментов имаме 150 деца запишани. Вчера, на вчерашниот состанок, добивме ветување од страна на министерката Мила Царовска, дека
од страна на градоначалникот Невзан Бејта поднесено е барање за отварање на нова градинка, значи ќе се гради нова градинка со голем капацитет од 250 деца. Се надеваме дека тогаш ќе се надминат овие проблеми со кои што се соочува градинката. Морам да кажам дека бројната состојба е над нормативи во согласност од имаме добиено согласност да биде бројот поголем од страна на локалната самоуправа. Додека не се отвори нова установа за згрижување на деца во Гостивар, листата на чекање за упис во градинките ќе остане долга. Млада авторка од Тетовско во обид да ја придобие читателската публика на интернет објави роман на специализиран вебсайт. Романот првенец носи наслов Синџири од болка или Chains of Pain, како оригиналот на англиски јазик. Chains of Pain е насловот на првиот роман на 22-годишната Мартина Божиновска, која го објавува во електронска верзија на англиски јазик пред речиси една година. На 140 страни Мартина доловува една несекојдневна приказна за судбината на Джоси, главниот лик во романот. Содржината на мојот роман Chains of Pain е еден роман за пронаоѓање на нас самите. Кои сме ние, што правиме во животот, какви последици има нашите дејства, нашите зборови, нашето однесување и сето тоа. Значи, Chains of Pain е приказна за пронаоѓање на самиот себе си и во едно да сватиш кои се луѓето околу тебе што те окружуваат и така натаму. Во едно приказна за барање еден подобар посречен живот, пубава животна приказна и среќен крај. Главен лик е Джоси. За неја постојано се зборува во романот. Таа е една сосема изгубена личност, една сосема изгубена душа која се обидува да свати некој одредени работи, но едноставно не ја успева. Таа е она што би можели ние да го наречеме жртва. Една жртва на животната судбина, на злото и така натаму. Тука е Херлен, тој значи на почетокот од романот изигрува добар човек, пријател на Джоси од минатото, кој што сака да ја одушеви. Но всушност тој на крајот излегува како злабниот тука. И воено тука е Джейдон. Тој е полицаец, поштучи да се помири со животот и со сето тоа што неговиот живот му донел. Поминува низ тешки периоди, но знае да се соочи со нив. Тој со себе ги носи трагите на смртта на целото негово семејство и многу му е тешко. Тој завршува како еден вид спасител на главната личност Джоси. Тој е доста конкретен, полн со интелигенција, шарм. Мартина преку незиниот роман сака да упати јасна порака до младите дека грешките се за луѓето, но секогаш треба да учиме од нив. За електронска, а не запечатена верзија се одлучила поради поекономичниот начин на објавување. Англискиот јазик го одбрала се со цел романот да биде поразберлив за повеќе читатели. Каде е дека сите ние сме луѓе? Без разлика кои сме, на кој слој припаѓаме, што правиме во животот, сите ние сме сепак луѓе. Во нашата природа е да правиме грешки. И тоа е нормално. Подобро е да учиме од нашите грешки, така ќе станеме подобри личности. Но тие грешки треба да се прават до границата на незаконското. После тоа е тие се кривични делни се грешки за учење од нив. Па јас сакам да го објавам романот онлайн, бидејќи така беше поевтино. А го напишав на англиски затоа што го сакам англискиот јазик. Многу го сакам и воедно ако го ставам на интернет, повеќе луѓе ќе можат да дојдат да го прочитаат, например, повеќе држави на англиски јазик.
Мартина е студент во трета година на правниот факултет при Државниот универзитет во Тетово. Сака да чита и да готви во слободно време, а веќе работи на незиниот втор роман во кој, како што вели, совршеното ќе го бара во несовршеното. Вакцинска контрола на Тетовската полиција откриени се странски и домашни државјани кои нелегално работеле по угостителски објекти. Вкупно 9 лица, 4 албански и 5 македонски државјани биле затекнати и приведени од полицијата по акцијската контрола што изминатата ноќ половина час по полноќ била спроведена во угостителски објект во Боговиње, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Според неговите податоци во објектот имало 3 албански државјанки на возраст од 26 до 41 година кои биле вработени како пејачки и танчарки, како и еден маш од Албанија. Тие биле приведени и задржани во полициската станица во Тетово, пошто биле предадени за понатамошна постапка на одсекот за прекограничен криминал, миграција, странци и реадмизија. Во полицијата биле приведени и собственикот на објектот, 33-годишниот НШ од Боговиње, како и 4 македонски државјанки, кои исто така биле ангажирани како пејачки, танчарки и забавувачки на гостите. И оваа контрола во Боговиње е дел од активностите за откривање и законско санкционирање на странските државјани, кои непријавено и спротивно на целта престојуваат на подрачјето, но и за откривање дали и колку тие се вклучени во трговија со луѓе или други нелегални активности, посочи Јосифовски. Законот за минимална плата за стечаните работници и за укинување на радиодифузната такса поднесени во Собранието на Република Македонија. Доколку биде изгласан законот за минимална плата, во иднина е планирано таа да изнесува 12.000 денари. Со предлог законот стечаните лица планирани се да обезбедат материјални средства за над 3500 лица на кои им престанал работниот однос по основ на стечај, а лицата кои ги исполнуваат критериумите ќе добиваат месечен надомест од 7596 денари. Со измените во законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги пак ќе се укине радиодифузната такса. Според соопштението кое беше испратено од членовите на парламентарното мнозинство, овие закони ќе придонесат за намалување на социјалните разлики меѓу граѓаните во државата. Следува видеоанализата на Радио Слободна Европа на македонски јазик. Темата се реобјавува. Почитувани гледачи, ви го презентираме нашиот видео избор тема на неделата на Слободна Европа, посветена на актуелните настани во регионот и светот и нивната поврзаност и влијание врз Македонија. Овој пат на тема меѓусезонска и постојана работа во Европската Унија. Во изминативе 18 години, Јиржи Квапниевски го напушташе својот дом во Полска преку лето за да собира јаболки и хмелј на една фарма во Централна Англија. Тој е само еден од илјадниците странци кои, шокирани од последиците од британското гласање за напуштање на Европската Унија, веќе не мислат да се вратат таму. Меѓу причините за нивното страхување се падот на вредноста на фунтата и страхувањето за безбедност. Ова ги алармира фармерите во Британија, со што се отвори прашањето дали во идната година родот ќе остане несобран. It's very pity because after whole 18 years coming every year here, I have to think that it is a time which may change me and my colleagues as well. Британската економија годишно заработува околу 108 милиарди фунти од земјоделски производи, кои главно ги собираат странските сезонски работници. Предходно, добре дојдени беа работниците од земјите на Комонвелтот, но во изминативе години преовладуваат оние од Источна Европа. Скоро секоја година, неколку месеци, над 80.000 сезонски работници доаѓаат од Бугарија, Полска и Романија. Затоа примаат над 7 фунти на час или скоро 8 евра. Премиерката Тереза Меј изјави дека британското гласање за напуштање на Европската Унија беше крик за намалување на имиграцијата, што ја потикна нејзината влада да разговара за чистење на оние компании кои се премногу зависни од странски работници.
Скоро 15%-ниот пад на фунтата во однос на еврото и извештаите дека странците станаа цел на напади од омраза во земјата, го креира впечатокот дека Британија веќе не е посакувана дестинација како порано, вели Ели Кепер, работодавачка на Квапниевски. Unfortunately, it sent out a very negative message to parts of Europe, meaning that often people are now feeling that they're not welcome to come, that they may not be safe when they come here. Од агенциите кои вработуваат луѓе од Источна Европа за британските фирми, за новинската агенција Reuters изјавија дека во изминативе неколку недели не успеале да најдат работници за 600 места во Британија. Вели Кепер, чија 200-годишна фарма заработува само тројца луѓе на полно работно време, тројца на половина и над 70 сезонски работници кои најчесто живеат во приколки и кои за таа цел имаат земено неплатен одмор дома. Британските фармери кои постојано се жалат дека се соочуваат со постојан проблем како да обезбедат работници, побараа од владата да стартува полабава шема за дозвола за влез на работници во Британија кои не се од земјите на Европската унија. Тие исто така сакаат на граѓаните од унијата кои постојано се вработени во земјоделството во Британија да им биде дозволено и натаму да останат во земјата. We have to have an answer before Christmas. The effect will be that we will be very concerned about whether we have got anybody able to come and pick the apples off our trees next year. And that is not a, any business uncertainty is not good for business. Во изминативе скоро две децении, Квапниевски секогаш беше добреден во Британија. За прв пат тој размислува да не биде дел од нему добро познатиот тим и да проба среќата во Германија или Австрија. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видеоизбор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Младите во Македонија многу помалку се интересираат за сезонска или привремена работа, како и студентски престој во странство од пред десетина години. Според познавачите, тоа е бидејќи тие сега заминуваат на своја рака и во така наречени полулегални работни понуди, затоа што и днината ја гледаат надвор од Македонија. И натаму голем број млади сонуваат да ја напуштат Македонија. Се чини дека не запира трендот од изминативе години, кога во потрага по подобар животен стандард и илјадници млади заминаа во странство. Најатрактивните дестинации се Германија, Скандинавија, САД, Канада или Нов Зеланд. Која дестинација ќе одберат во голема мера зависи од нивниот статус и квалификации, но главните причини поради кои младите заминуваат се неможноста да се вработат во Македонија, ниските плати, партизираноста на општеството, корупцијата. Многу млади ја напуштаат земјата поради подобри работни услови. Дали размислувате вие на такво нешто? Па да. Каде би сакале да заминете? Па каде да е, само да не е тука. Да, секако. Зошто? Затоа што со 200 евро плата, ништо не можеш да направиш. Можеш тука ќе живееш, а замисли да сакаш да патуваш некаде. Дивиш целом деја на одмор, а имаш 200 евро плата. Како? Каде би заминал? Па, Германија, Велика Британија, Франција. Нормално, секој сака по-добро. По-добра плата, по-добро место за живење. Почист воздух, како што гледате. Која... И тоа се најчестите причини поради кои македонците, нашите сограѓани, ја напуштаат земјата. Каде би сакале да заминете? Каде би сакале? Каде не би сакале? А, верувам дека секој размислува така да тоа е најлошото нешто што се случува во Македонија, па што мислам дека дури у Америка која идат студентите веруваат дека професорите веруваат дека нели имаат потенцијал, така да чим Македонија не може да ги држи студентите тука, мислам дека паѓаме повеќе, ме повеќе. Работна виза, дозвола за постојан престој или бугарски пасош се дел од опциите за долгорочно заминување во странство. Но има и такви кои одат на привремена работа на брод или на летна студентска работа. Зоран Кочовски од агенцијата Коузон посредува за ваков тип вработувања. Тој вели дека во моментов интересот за овие програми не е на нивото како во изминатите години. Најголем интерес за заминување во странство имаше во периодот 2005-2009 година. Од 2009 година наваму тој интерес некако како да спласнува. Може би се должи на еден друг факт, бидејќи младите сами заминуваат на така речени полулегални
работни понуди или на полулегални форми на престој во одредени странски држави. Визната либерализација направи да се одлее една група на младата популација која би кажал и одговорно тврдам дека полулегално работи во одредени држави каде што можат да влезат без виза или со некаков карактер на туристичка виза. Во однос на иселувањето на младите, повеќе студии и истражување покажуваат дека илјадници ја напуштиле земјава во изминатите неколку години. Државната изборна комисија неодамна објави дека според евиденцијата на МВР, во 2015 година се иселиле скоро 80.000 лица. Европската служба за статистика, Евростат, пред неколку години објави дека во периодот од 98 до 2011 година, земјата ја напуштиле 230.000 граѓани. Ја следевте видеотемата на неделата на Слободна Европа. Следете не повторно секој петок на нашата интернет страница slobodnaevropa.mk. Околу половина милион жители на германскиот град Ахен, кој е сместен до самата граница со Белгија, можат да се регистрираат на интернет страницата и да добијат купон кој во аптека можат да го заменат за пилула. Ваквите таблети можат да го намалат ризикот од добивање рак на тироидната жлезда, кој се јавува како директна последица од радиоактивна радиација. Белгиската нуклеарна централа е на само 70 километри од Ахен на белгиска страна од границата. Централата од подамна се означува како ризична и небезбедна, и поради тоа што таа се уште е активна на германската територија, досега се организирани повеќе антинуклеарни протести. Владата на Германија веќе објави дека планира затворање на сите германски нуклеарни централи до крајот на 2022 година. Сличен план има и белгиската влада, но владата во Брисел засега нема решение за тоа како да се надополни кусокот од 6000 мегавати што ќе се создаде со гасењето на сите белгиски нуклеарни централи. Голем пожар повторно избувна во хемиската фабрика на француската компанија Аркема во градчето Кросби во американската сојузна држава Тексас. Причина за пожарот е нова експлозија на два контейнера со органски пероксиди. Пред два дена во фабриката одекнаа две експлозии, а властите веднаш наложија евакуација во радиус од 3 километри од постројката. Причината беше прекинот на електрична енергија поради бурата Харви. Во фабриката престанале да работат разладните инсталации кои одржуваат постојаната температура во контейнерите со лесно запалив материјал. Во тропската бура Лидија, која го погоди мексиканското летовалиште Лос Кабос, загинаа 4 лица, едно се води како исчезнато, а голем број куќи и улици се поплавени, соопшти денеска мексиканската влада. Властите предупредуваат дека бројот на жртвите би можел да се зголеми, бидејќи спасувачките екипи се уште ги пребаруваат уништените куќи во селата. Државниот секретар за туризам на Мексико истакна дека околу 20.000 странски туристи останале блокирани, бидејќи авиокомпаниите ги откажале лето во оваа област. По завршувањето на преодниот рок летово, секако најголем впечаток остави ПСЖ, кој успеа да состави суперсоничен напад засилен од Неймар, кој пристигна за 222 милиони евра, како и Килиан Мбапе, кој во Париз пристигнува на позајмица со обврска за откупидното лето за 180 милиони евра. Но ПСЖ не запрел тука. По договореното доаѓање на Мбапе, договорен бил и уште еден трансфер, но од раководството процениле дека тоа едноставно би било премногу, особено по најавената истрага од УЕФА, за која во Париз биле свесни уште пред Европската куќа на фудбалот да најави такво нешто. Но и покрај тоа што се воздржале, УЕФА отворила истрага. Прашање е дали од сето тоа ќе има некаков резултат, бидејќи после се јасно е дека финансискиот фейрплей е мртов и дека фудбалска унија нема сили да спречи практично една држава да прави што сака, бидејќи ПСЖ е речиси представник на Катар. Холивудските легенди Джейн Фонда и Роберт Редфорд беа удостоени на Венецијанскиот филмски фестивал со почесниот Златен лав поради нивниот придонес во светското кино. Свечената церемонија се одржа во Палатата на киното, а наградите им беа доделени од италијанскиот министер за култура Дарио Франческини. Двајцата ветерани на Холивуд кои имаат зад себе десетици забележани улоги, удостоени со големи награди, го представија на фестивалот филмот «Нашите души во ноќта».
Денеска имавме сончево и топло време со мала до умерена локална облачност. Дуваше и умерен југозападен ветер кој во западните делови се засилуваше. Утринските температури се движеа од 9 до 16 степени, а дневните од 27 до 35 степени Целзиусови. УВ индексот беше со вредност 7. Утре ќе имаме променливо облачно и нестабилно време со пороен дожд и грмежи. Утринските температури ќе се движат од 7 до 15, а дневните од 25 до 32 степени Целзиусови. УВ индексот ќе биде со вредност 7. Регионалните вести завршуваат овде. Благодарам што бевте дел од нив. Пријатно.